Dobar večer, poštovani igrači, vreme je za Zaspi ako možeš, so Dragan Milosavljević i Goran Momirovski, koji kego vključujeme na aplikacija ta Zoom v moment od kojeg uspijeme da ostvarime kontakt so nego sega za sega. Se ušte ne možeme da go dobijeme, među toga pobiće Goran na ovaj način da se vključi. A naš zajednički gostin večerva je pornešnji otpratenik, jedan od, slobodno možda kažem, najblagorodnite debateri, analitičari v momentovo Makedonije, gospodin Atilija Dimovski. Dobar večer. Благодарам за поканата, драга. Да. Намерно го кажав овака, затоа што навистина го мислам Илија. За жал, во прилично нервозната атмосфера во која што се наоѓаме во политичка смисла, многу е тешко да се сретнеш со човек кој што може да разговара на повеќе теми, да биде и доволно елоквентен, и доволно умесен, да разговара и со противник, и со не толку противник, без притоа да се почувствува некаков отпор, некаква омраза, некаква желба за одмазда во целата приказна. Па, видите, веројатно се сведува тоа заради тоа што во последно време брзината на комуникациите, на начин на платформите на кои што се информираме, интернетот и така натака, ги забрзаа овие процеси. Многу малце се остава простор за подлабински дебати, подлабински анализи на состојбите, стратешки развој на државата, стратешки развој на одредени области. Се сведовме многу повеќе на дневни дебати. Она што се случило денеска, го дебатираме денеска, забораваме дека тоа не води во некој правец, не го гледаме правец од каде не води или од каде сме тргнале. И затоа мислам дека генерално општиот впечаток е дека се менува структурата на политичката дебата и во Македонија, и секаде околу. Значи, не е нешто ова што се сведовме на информации кои што можеме да ги прочитаме додека скроламе по телефонот, по социјалните апликации. И по тоа се добива тоа што се добива. Меѓутоа, околу дебатата, денеска, поточно вечерва во Сан Франциско се случи една средба која што е важна, веројатно, неверојатно, току сигурно во светски рамки, меѓу Џо Бајден, претседателот на САД, и Си Џинпинг, претседателот на Кина, односно тама на партијата комунистичка, како и да се нарекува тоа кај нив, без пратени пораки дека се и двајцата задоволни од средбата, дека мораат да се обезбедат дека нивното ривалство нема да доведе до судири, сега читам директно преведувам, може да сгрешам нешто, меѓутоа тоа е тоа дека билатералните односи меѓу двете земји се најважни во светот, иако не биле баш идеални во последно време, дека нивниот судир би предизвикал неподносливи последици за двете страни, а сетот е доволно голем за и двете земји да напредуваат во него. Зборот ми е дека и луѓето кои што се представници водачи на највлијателните земји во светот, кои што се чини непомирливо судрени, наоѓа за сходно да се сретнат и тоа очи во очи и да разговараат како луѓе. Во Македонија имаме ситуација во која што не знам претседателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски и претседателот на владата не знам од кога не се виделе. И средбите кога се најавуваат, па еден одбива, другиот не сака, просто како да е тоа нешто страшно. Нешто страшно. Иако имаше иницијатива од страна на господин Мицковски неколку месеци поред да се седне да се разговара за контекстот на изборите кои што секако не следат. За базични работи што мора да се разговарат. Да, интересна беше средбата денеска во Сан Франциско, мислам дека се одржува. Да. Имаше една интересна сентенца од страна на претседателот на Америка Бајден, вика компетитивноста не смее да не доведе до судир. Току, да, морете да се надпреваруваме, но не смееме да се судрим. И кај нас за жал политиката овие десетина години, и да ставам малце поширок обсек, да предизвика премногу лични судари, премногу политички судари, премногу партиски судари, премногу национални судари. Многу работи не се носеа со консензус, многу работи не се носеа како плот на дебата која што ќе ги инкорпорира сите субјекти во државата, тргнувајќи од преспански договор, договорот со Бугарија, прифаќањето на францускиот предлог, дури ако сакате, немаме национална стратегија за образование, немаме национална стратегија за здравство, кој министер дојде си тера своја политика, си става свој директор, и гледаме си прифаќа свој учебници, ние немаме таков контекст, и мислам дека ќе биде предизвик во следните години да се изградат бар за основните работи, за надворешната политика, за односите со соседите генерално во регионот, во однос на образованието, во однос на здравството, мораме да изградиме едни подолгорочни 10-годишни, 15-годишни стратегии
кои што нема да бидат менувани како плот на фрустрациите, кои што секој нов министер си ги носи со себе, со себе да. Како плот на неговото претходно искуство во опозиција, власт или било како. Затоа... Како не израснавме како граѓани, како нација до тоа ниво, а овие примарни работи кои што е исклучително важни за кои што не смее ни да има трговија, да не ги надминеме. Ви, Драган, јас сум го кажал тоа, мислам дека преддоминантното владење на ВМРО во претходниот период и премногу злочестиот начин на кој што СДСМ дојде на власт, создаде длабоки рани во тоа ткиво и во довербата помеѓу субјектите. Тоа го имаме и во општеството, го гледаме и надоле во општеството. Оние кои што се водачи на политиките, мораат да покажуваат конструктивност, мораат да разговараат, мораат да се сретнуваат. Ќе видиме овие избори кои што ни следат, ќе бидат одредница, секој ќе ја добие наградата или казната која што ја заслужува и врз база на тие основи ќе видиме дали победниците ќе имаат капацитет да се надминат во таа ситуација, да подадат рака во смисла на овие теми, не да подадат рака во смисла на, на некакви амнести или помилувања кои што... Меѓутоа, да... тука веќе се наоѓа зародишот на проблемот. Знаете како, кога еден ќе мора да излезе пред лицето на правдата, за гревовите што ги направил, ако ги направил, а во исто време од него ќе се бара да покаже да логична политичка воља, да прифати нешто што е здраво за општествениот поредок, дали тој човек ќе се надмине себе си? Ако некој излегува пред лицето на правдата и се чувствува невин и не направил ништо, сосема различен му е приодот. Не сака да се пазари, не сака да се договара, не сака да прави такви состојби, заради тоа што се чувствува комотен врз база на сознанието дека не направил ништо. Но оние кои што влегуваат во пазар, очигледно имаат само спознание на своите действија кои што ги правеле. Така да треба се направи разлика во тој сегмент. Е, сега како општество апсолутно не покажуваме резистентност, некогаш премногу навиваме, премногу зазимаме страна. Знаете, еднаш кога ќе облечете дресот Манчестер, навивате за Манчестер да, и кога тешко губи. Е да се оди... Така, или за Ливерпул, небитно. Дали ќе мораме тоа да го надмине. Дали една од причините е тоа што е мало општеството, мало во онаа смисла најбазична, сите се познаваат. И да, некако тоа е... си има ефект, но и уништувањето на институциите. Принципите, знаете, не можете да наметнете систем на доверба кон институциите за своите одлуки, доколку гледате еклатантни случаи на разлика. Денеска имаше некоја судска пресуда за прегазено дете да. на 2,5 години, да. Пластичарска улица. Јас не ги знам околностите. Многу е грдо. И тој кој што го прегазил детето има своја фамилија. Не би сакал да навлегувам во квалификација. Ама имаше два такви случаи. Имаше еден во Велес пред пола година, или година, ако не се лажам. И еве сега тука на Пластичарска. Во Велес пресудата беше околу 15 години, ако не се лажам. Да. Овде е 2,5. Овде е 2,5 години. И сега... преголема е разликата за да се обидеме да ги најдеме околностите кои што се олеснителни во едниот случај, кои што се отежителни во другиот случај. А последицата е не смртна? Не знам, може би, да, последицата е смртна. Оваа пресуда денеска отвори многу сомнеш. Зошто, што, како, која е жртвата, кој е тој кој што го прегазил детето и така натак. И кога граѓаните чувствуваат дека нема еднакви принципи, дека тоа што го прават сите еднакво не се третира од државата, без разлика дали е тоа добро или лошо, дури ако сакате да конкурирате некаде, да се вработите, да напредувате во кариера, да направите бизнес, да добиете поволни линии на грантови од државата, тука има double standards. И граѓаните го гледаат тоа и се повеќе им смета. Кога не веруваме во принципите, кога вие сте успешен, Драган, сомнежат секогаш кај другите ќе биде дека има некоја измама тука, не е можно Драган да е толку гледан на телевизија, да има толку нешто што мора да има нешто, ме разбирате? Нешто прават. Значи ние имаме апсолутна недоверба кон функционирањето на државата, кон функционирањето на системот. И тоа е една од поголемите причини зашто ни се случува и помала излезеност на избори, незаинтересираност на граѓаните за политика, па ако сакате дури и помасовно иселување во последните неколку години од државата, кога луѓето губат доверба дека се еднакво третирани. Да. Па еве една паралела, не знам колку е соодветна, меѓутоа читам на социјалните мрежи денеска некои со силна доза на иронија велат, па добро, човекот што ја потегна за коса
Господарот Радмила Шекеринска доби 4 години затвор. Така и си ги одлежа човекот за тоа. 4 години. Овде ка имате смртни последици за дете и добивате 2,5 години затвор. Имаше и други инциденти со смртни последици кои што поминуваа уште помала казна од таа денеска која што беше изречена. А имаме други кривични процеси во државата во кои што па за уште поситни работи луѓе добиваат поголеми казни. Имаше, ако се сеќавате, еден случај кој што сите го коментираме за украдени 150 кебапчиња во Велес. Да. Човекот со кебапите стана меме, еден вид символ на неправдите во Македонија. Замислете дека тоа е некое семејство кое што прострадало заради нееднаквиот третман. Замислете дека тоа семејство има роднини, има пријатели, има комши и сите се соживуваат со тоа. Сега не може ако некој е политичар да биде толериран или ако некој е припадник на некоја политичка партија да биде толериран или ако е припадник на некоја друга заедница за него да важат помали правила, помали обврски, помали критериуми, а за сите други да важат други критериуми. И тука добро е што го кажува човек кој ше доги години во политиката и кој што и бил на абсолютно сериозни функции. Апсолутно. Меѓутоа, сакам да позборувам за еден друг човек кој што имаше исклучително важна функција во претходната влада, а кој што 5 години ги одлежа по притвори главно, се разбира, мислам за порнешен министер Миле Јанакиевски, но претходно да кажам дека да го пријавам Горан Момировски, потенцијалниот како се вика тоа, сместеник во Шутка или во Идризово, Горан немој да се наотиш, на вистина ми е во исто време и смешно и одвратно ова што го зборувам, но гито еве, само да пријавиме 5 минути и поминаа од емисијата, верувам дека Горан нема да заглави во затвор заради некои своји изјави, ќе прогвараме на темата, но важно ми е. Миле Јанакиевски, не навлегуваме во случајов дали за оние случаи за кои што го судеа е виновен или не. Тоа треба да го реши судот, иако судот во Македонија, нели, стана нешто за подсмев, за жал. Растеглива категорија. Многу растеглива категорија. Го изгледав она видео што го направила, фактички собрани материјали, неговата сопруга чинам, каде што се гледаат сите небулози на случајот Јанакиевски. Неверојатно е дека порнешиот министер стана символ. Јас не знам како поинако да го кажам тоа, символ на жртва која што треба да се употреби секогаш кога тоа е сплативо политички. Вие имате секогаш кога требаше да покријат одредена своја афера, Миле Јанакиевски беше предмет на изживување од сискиот систем. Или беше во притвор, се очекуваше, луѓето толку се навикнаа на таа ситуација што кога год ќе има кај нас нешто викаат, кога ќе го опсат Миле. Да, било каква афера поголема кога се случува во Македонија, социјалните мрежи имаш десетици, ајде Миле у затвор. Е, сега Миле ќе го апсат. Не знам, во Америка се случува некој инцидент на социјалните мрежи. Миле ќе го апсат. Но тоа... Изживување. За жал, ете, он испадна тој кој што беше предмет на показна вежба, на страшило, кој низ кој случај треба да се покаже силата на државата, доколку другите не бидат мирни, не ќутат, да се спротиставуваат на власта, како ќе поминат. Но не е само тој случај. Вие имајте во предвид дека кога се смени власта, стотици и стотици луѓе беа предмет на истраги, беа предмет на обвинителни акти, беа предмет многу на судски процеси. Многу по притвори за главија, и тоа е вистина. Така, многу луѓе затворија за главија во притвор. Го имате случајот покрај овој за Миле кој што е еклатантен, го имате случајот со луѓето од 27-ми кои што, бајте, се случи насилство што се случи со Дани, но немаше никакви, лежат, тамо... немаше никакви стравотни последици од тој настан, веќе должинава која што веќе ја излежи, ја е преголема. Го имате случајот, мислам и на господинот од Министерство за внатрешни работи, да, Ѓоко Поповски. Ѓоко Поповски, тој лежи исто. Кој што мислам дека се уште лежи. Видете, фрапантно. Гордерен Кулска сега излезе. Така, го гледам председателот Пендаровски на телевизија пред неколку недели во една друга телевизија. 15 минути објаснува како тој случај, како се викаше, за набавката на Мерцедесот, како тој е политички инструиран случај, како тој случај не смеело да се случи, не смеело да дојде до тоа. Не смеело да се случи, но луѓето си заглавија во затвори. Да, ама, видете, сега, го зборува тоа председателот, дефиниран став има дека тој е политички случај,
Но никој не го повикува председателот, ако имате вие таков став, треба еден лист бел хартија да пишете и да кажете дека го помилувате лицето Ѓоко Поповски. Пошто вие имате став дека е политички тој предмет, така? А можете ако да го направите е, а можете да го направите тоа. Зошто председателот Пендаровски, ако е убеден дека е политички случај, кој што на крај на криштата може би во некоја следна фаза и ќе чини државата големи оштети, зошто не го помилува господинот Ѓоко Поповски? Зошто ако треба да се препроверат сите овие работи кои што се случува овие 6-7 години наназад како политички прогон, зошто не се направи тоа на принципиелна основа? Зошто се прави селективно? Да. Тоа остава исто така недоверба. Кон... Предпоставам, второто прашање би било председател Пендаровски сега го свати ова, пред некој месец, предходните да, години... Да, предходно имаше интервју кој што тврдеше дека тоа е доказ на функционалноста на судството. Меѓутоа, веројатно ги гледа и он анкетите, ги гледа состојбите, ги гледа перцепциите на граѓаните и се обидува некако да се доближи до она што представува веќе мејнстрим во размислувањето во обштеството. Доколку е принципиелен на тоа што го кажуваше на своето интервју пред 3 недели, много едноставна работата. Утре додека го пие утринското кафе треба да потпише помилување, да. Помилување на за тој случај. Доколку сака, доколку не ќе најде доволно причини. Доколку верува во тоа што го зборува, доколку верува во тоа што го зборува, мора да го направи. Во спротивно не верува во тоа што го зборува, односно го кажува заради политичка реклама. Така. Горан Повели. Ако ми дозволите само апсолутно. Не е толку многу едноставно помилувањето, тој фамозен член 11А, ако се сеќавам добро. Што беше изваден, потоа не важеше, тоа е законот што регулира помилување, амнести по Македонија. Законот не може сам да го стори тоа, може со министерот за правда, например, и тоа изводливо е, реално изводливо. Проблемот овде е што за да биде лудилото најголемо што може, е што на два пати, барањето за помилување од страна на Ѓоко Поповски, кој што има добро досие во затворот, дошло на масата на комисијата за помилување, која што е составена од председателот Пендаровски, и два пати оваа комисија одбива да го помилува, да го намали казната како сакате на Ѓоко Поповски. Па тоа што е поентата на исказот даден на јавна сцена? За мене тоа е лицемерие. Така. Што беше лицемерие, драга, да го сеќаш кога Пендаровски збореше дека ако ние бидеме ослободени од... Не, ако бидеме осудени, тој ќе не ослободи. Личните пријави што ги поднесе неговиот директор на агенцијата за разузнавање, тој рече дека има консеквенции. До сега не видовме тие консеквенции и доправа ги отвараме тие работи. Ние имаме време да речам. Проблемот е што Пендаровски практично нема контрола врз комисијата која што самиот формално ја формирал, да не зборам за другите, психолошки негови особености, каде што едно кажува на телевизија, друго прави во комисијата, така натаму. Но, сакам да исправам само кога една работа, видиш, судовите ќе утврдуваат дополнително дали Милена Киевски сите останати што сега се нели... Не реков дека дополнително ќе утврдуваат. Реков оставив судовите да ја донесат одлуката каква што ја носат. Не драга, готово, одлуката е донесена. Сите овие луѓе се невини. Може кој што сака да размислува, кога да овие луѓе се невини. Внимајте, една работа е што законот тоа го докажува. А втора работа е тоа што судовите и обвинителството под директна контрола на владата, не заборавите, Јовески е предлог на владата, кој што е изгледа го собранието на предлог на владата. Од страна на мнозинството претенци. Тој човек не успеа да докаже вина за најголем дел од овие луѓе, тоа за претенци што не се завршени правосилно. Тоа значи дека овие луѓе се невини, да ве судат 6-7 години, не знам, траекторија предметот. Па извинете, ама Лиле Стефанов, обвинителката, ако беше малку, ако беше кадарна, па ќе најдеше некој доказ и убедеше судијата, го сменија судијата Божевски, дека не постапувал соодветно за брзо да трае предметот, а излезе дека човекот е само жртва за тоа што не прифатил политички диктат да ги осуди луѓето без докази. И многу примери може да кажам сега, да го ставиме простор на Илија Димовски. Да, само да кажам ова што се појави е обидот да поправиме, звукот, кај Горан нешто беше тивок, сега е веќе во ред. Меѓутоа, нема да продолжиме дебатата со Горан во тој правец, меѓутоа, Страсбург кажа нешто друго, околу притворите за Илија Киевски.
Апсолутно, видете, ќе платиме скапа цена. Ќе платиме скапа цена заради тоа што целиот проект на специјалното јавно обвинителство во корелација со одреден број на судии во судовите во Република Македонија беа ставени под целосна политичка агенда. Извршуваа политички нарачки. Всушност вие имате бивша обвинителка од специјалното јавно обвинителство која што сама каже дека во специјалното јавно обвинителство доаѓале луѓе од Министерството за внатрешни работи со готови списоци против кои лица треба да има обвинителни акти. И таргетирањето на лицата било од политички причини. Така да ние допрва ќе влегуваме во еден процес на расчистување на сите овие работи, но се надевам јас дека ќе биде поука, дека ќе биде поука. Главната дилема која што јас ја имам после овие два дена од кога видовме одлуката од Страсбург во случајот за Миле Анакиевски, е кој ќе ги сноси одговорностите? Така? Клучното прашање. Кој ќе ја сноси одговорноста? Дали ќе има постапка во која што ќе се утврди дека одредени обвинители или судии погрешиле? Дали штетата која што ќе треба да се плаќа спрема лицата кои што биле оштетени, дали ќе ја плаќа буџетот на Република Македонија, односно сите ние? Или некој ќе биде удрен по джебот за тоа, заради тоа што веројатно дел од тие работеле под еуфорија. Дел од тие обвинители може би работеле од незнаење, ама дел од тие обвинители очигледно работеле под нарачка. Вие не можете кога имате политички скандал во државата, пет пати поред да ви се случи да притварате исто лице. Тоа не е случај. Меѓутоа и еуфоријата само по себе не е оправдување. Не е оправдување. Никакво не е, никакво оправдување не е. И мислам дека ќе има, јас и тука кај вас сум кажал, ние сме дојдени во ситуација, може би во тие три сегменти од обштеството, здравството, образованието и правосудството, во кои што ќе мора револуционерни методи на промена на системот да направиме, заради тоа што со еволутивни мерки, физибилити студии, анализи, конференции, советувања... Утврдивме дека не оди. Утврдивме дека не оди. Значи, следната влада на Република Македонија, следниот парламент, ќе има многу голема и тешка обврска, не иницирано да исправа неправди од минатото, да не се случуваат неправди во иднината. Знаете, ние најчесто ги коментираме овие политички случаи, но... Од време на време, одреден дел од новинарите во Република Македонија, знаете, вадат случаи во кои што се граѓански спорови, се стопански спорови, гледаме случаи во кои што имаме измами од милионски суми, имавме еден стечај кој што не се расчисти со Евростандард банка, таму многу луѓе и многу фирми настрада, ама многу други фирми па добија кредити кои што никогаш не ги вратија на Евростандард банката, така? Така да, ние ја нарушуваме целокупната состојба и со економското функционирање во државата. Зошто би дошол утре некој странски инвеститор во Република Македонија да инвестира или да работи во Македонија, или да отвори канцелари, кога знае дека локалните босови на мафијата, политичка, економска, било каква, дека диктираат пресуди, дека диктираат обвинителни акти. Значи, тоа нас... не оддалечува од Европската Унија, не оддалечува бугарите дали ќе ги ставиме во уставот или не. Добро, но околу последиците, вие велите, треба, ќе има задача новиот парламент и новата влада да обезбедат услови се тоа веќе да не се повторува. Меѓутоа, што е со последиците за луѓе во кои што веќе се жртви? Значи, имате човек кој што, еве се нема да спомнување, кој што е 5, 6, 8 години во затвор. Кој ќе му ги врати тие? Нема враќање на тоа. Човек изгубил милион евра, 2 милиони евра стан. Имаше еден случај кај што дете за операција за очи, ако не се лажам, имаше ситуација дека парите му ги изеле. Милион мали случаи и овие што не ги знаеме, што се многу важни, не само политичкиве, кај што луѓе настрадуваат и потоа сатисфакцијата која ќе биде. Милијана Кирски ќе добие 6000 евра. Нема садисфакција. 6000 евра. Нема садисфакција. Со цела почит кон тие пари. Нема садисфакција, единствена садисфакција е да се оформат тие процеси за да се утврди од морален аспект чистотата или нечистотијата на одредени личности. Тоа е финализацијата, а изживувањето, годините, обврските, изгубените можности, никој тоа нема да го врати. Тука само психолошка силна личност може да се носи со тоа. Јас сум гледал многу луѓе кои што на вистина и многу тешко ги помина. Може би
луѓе има кои што имаат по 2, 3, 4 деца, кои што имаат обврски оставени на фамилиите и така натака, и многу луѓе и се рушат во такви ситуации. Но кога, не е нужно. Кога би било да направиле грешка, да направиле криминал, да, во ред. Тоа е тоа. Сам си ја носи одговорност, на кога е тоа предмет на политичка нарачка, кога имате вие над 1000 луѓе во еден момент внесени во истражни постапки, над 200, 300, 500 луѓе во еден момент внесени во судски постапки, да се гледа дека е диригиран процес за политика, ништо друго. Но не е нужно секој да биде психички стабилен и јак, така да го издржи се тоа, тоа е проблемот. Така е. Така е. Нема да има сатисфакција никаква различна освен моралната. Добро, мене ми останува стравот во тоа, Горан, ако сакаш еве коментирај, стравот од чувството дека кога нема не да се исправат неправди, да туку нема да има казна за одредени неправди, кај луѓето ќе се створи дополнителен гнев, што е природно. Не нужно само кај тие што се настрадале, туку кај нивните блиски, кај нивните истомисленици и така натаму. Па добро, се ни нашиот вечерашен гостин може одлично име да зборува, тој беше сериозни притисоци. Уште е. Да, уште е. И тоа е еден од сегментите мене, тоа не ми е јасно како луѓето кои што толку многу сгрешија, да направија толку многу неправда. Не велам само за оваа влада, и претходно имаше многу неправди, владењето на ВМРО-ДПМНЕ, да не заборавам, и тогаш имаше неправда. Абсолютно. Како луѓето кои што гледаат дека брдот им тоне, сега повторно се заканува дека, ја спомнав претходно, јас се спомнав Лиле Стефанова, обвинителката, која што не успеа во тој случај траекторија да донесе никакви докази за да бидат осудени луѓето, затоа што немало, се разбира, и сега слушам се заканува дека ќе отварала втор предмет, кој е веќе имало пред истрага. Значи, на некои луѓе не им е тоа јасно, и ова политичка нишка за која што зборува Димовски, за која што сите знаеме дека постои, е толку многу силна, што не ја спречува ниту апсолутно јавното мислење дека ги свати сите овие игри и дека, како што велите, ти ги казни, тие политичките носители на власта, се разбира, обвинителите, судиите, кај нас се заштитени, тие многу тешко може да бидат казнети за сега, но политичките фактори ќе бидат казнети. Денес имаме еден случај најеклатантен. Судиката Оља Ристова јавно изјави дека скандалозен е изборот на нови судии за Скопскиот апелационен суд. Внимавајте, судијка која што била прва на ранг листата на Основниот Гречен суд Скопје, и таа не е влезена во апелационниот суд, иако според правилата првата на ранг листа мора да влезе, таа не влегла, влегуваат други луѓе. Но другите луѓе за сега се уште не знаем, утре Саши Димовски ќе биде гостин во судиото и ќе обезпекувате. Да, ќе обезпекувате повеќе детали, но внимавајте, јас очекувам вечерва обвинителството веднаш да ја повика Оља Ристова да каже зошто таа одлука е скандалозна. Ние се навикнавме да разговараме политиката пре притисок. Извинете, не сме да пре притисок. После нула за правосудството во извештајот од Европската комисија ние немаме можност да велиме па добро, е така, е кај нас се случува. Не знам, Димовски, очекуваме, вие не сте никаков функционер на ВМРО-ДПМНЕ во моментов, но предпоставувам дека имате некаква улога кога вашата партија ќе дојде на власт. Ме интересира многу, ги прашувам сите луѓе од ВМРО-ДПМНЕ, што ќе направат кога ќе дојдат на власт, заради тоа што оваа ситуација, јасно ви и вам, вие сте умерен човек, разумен човек, не смее да продолжи. Горан, ќе дозволиш за две работи да искоментирам. Јас сум самиот сведок и сум спомнал кај вас на емисија дека сум бил предмет на уцена од страна на политиката со понуда за пазар за олабавување на притисокот врз мене. Тоа се случило. Од мене се бараше да гласам за преспа. Не гласам за преспа, како последица на тоа си имав низа други проблеми со државните институции и органи, меѓу кои обвинителство, судство, управа за јавни приходи и така натакај. Фала му на Господа, немав причина да влегувам во пазарот. Затоа и го спомнав тоа. Кога се чувствувате силен, кога се чувствувате дека не сте направиле ништо, немате потреба да влегувате во никакви пазари. Едноставно треба да издржите, да верувате во тоа што го правите и да терат. Оние кои што влегле во пазари, кои што влегуваат во пазари, очигледно имаат други
мотивации и други аргументи зашто го прават тоа. Второто, може би побитно прашање кое што го спомнавте на крај, мислам дека без длабоки резови во судската и обвинителската фела, без да навлегувам тука на поединечни примери, ние нема да успееме да мрднеме од нулата каде што се наоѓаме сега. Да, ќе се смени власта, лојалноста може би на делот обвинителите и судовите ќе се пренасочи од едната страна, другата страна, власта ќе се чувствува комотна во тој период, која и да е власт, еве да се изолираме од промената на власта, но тоа очигледно создава длабоки проблеми. Спомнавме стопанство, економија, странски инвестиции, демографија, луѓето ни бегаат. Мислам дека ВМРО-ДПМНЕ и следната влада ќе имаат многу сериозна обврска да направат целосна реорганизација, длабоко орање, не знам како да го наречам, во целиот судски и обвинителски систем, заради тоа што дали тоа ќе биде некако ветинг. Знам дека тоа досега било тема. Има некои држави кои што го направиле тоа. Дали тоа ќе биде потекло на имот на сите функционери, вклучително и на политичките функционери, но вклучително и на обвинители и на судии. Дали тоа ќе биде ревизија на работата на делот обвинителите, делот судиите. Дали тоа ќе биде реформа на судскиот систем, веројатно ќе треба да го кажат луѓе кои што се постручни во таа фела, но мојата политичка проценка е дека без храбри одлуки во оваа сфера само ќе тонеме. Може би на власта ќе личи првите, на новата власт првите 2-3 години ќе личат покомотни, поедноставни, но нема да има никаков ефект. Од она што го разговарам со луѓето во ВМРО-ДПМНЕ, гледам дека сознанието е на ова ниво и гледам дека постои решителност и храброст да се направат сериозни чекори. Впрочем, тоа се бара и од Европската Унија, се бара и од сите меѓународни институции. Нема извештај, не само овие што ги добиваме од Европската Унија, и оние кои што излегуваат од State Department, дури и од разни невладени, меѓународни невладени организации, ние имаме огромен пат на оценките за тоа како ни функционира оваа сфера. Не може тоа да биде со feasibility студија, не може тоа да биде со конференција, не може да биде тоа со тек тук некој случај на разрешување на судија или на обвинител, ќе мора да е сеопфатен. Е, сега тука доаѓаме до тој момент што на реорганизација на целата. Го спомнавте правосудството, се разбира, го спомнавте и образованието, исклучително важно, здравството да не зборуваме, има уште мал милион други проблеми. Потребно е, претпоставувам, многу феноменално направена програма, потоа се потребни луѓе кои што ќе имплементираат, хиерархиски толку добро поставена за да може тие што треба да пресечат по секоја цена да се спроведува, во од да се тргаат тие што не сакаат да учествуваат или имаат свои причини да не учествуваат, и конечно што ќе биде тука примарно. Видете, во принцип, може да дека се носи една влада од денешка со реформи во 5 сектори. Не е прашањето дали ќе може. Не е прашањето дали ќе може, ќе мора. Mm-hmm. Заради тоа што ние сме доведени во ситуација макроекономски сме пред. Затоа било. Така, имаме 700 милиони дефицит само оваа година. Да преведеме што значи дефицит, дека државата потрошила повеќе 700 милиони од колку што собрал. Така. Имаме намалување на приходите по основ на ДДВ. Ние немаме луѓе во државата. Имаме проблем со политиките во трудот, немаме работници за огромен дел од работите. Имаме проблем правосудство. На крај на криштата треба да го решиме проблемот и со железница. Ние дојдовме во 21 век, немаме железница. Првиот воз во Македонија започнал така, од Солун до Велесе, првата пруга со редовни линии. Не денеска немаме воз во државата на нито една релација. Пругата од Велес за Кочани е направена бавча, како да ви кажам, има растенија по пругата, не се користи пругата. За Битола требаше да има еден воз во денот, го нема и тој. Еве, од денеска нема пруга ни за Гевгели. Па затоа ми прашањето, Димовски, видете, јас велите ќе мора, меѓутоа тоа ќе биде титанска работа, тоа ќе биде. Апсолутно, но ќе мора заради тоа што ваква деградација на системот, вакво рушење на системот во секоја фел, каде сакате чепнете, секаде имате дипломатија на дворешна политика. Секаде имате проблем. Јас мислам, Драган, дека дури и
противниците на ВМРО ДПМНЕ од било која друга политичка провиненција, дали тоа ДУИ, дали СДСМ и така натака, и се свесни дека кадровскиот потенцијал на ВМРО ДПМНЕ е јак. Јас верувам дека партијата има сила и сето тоа да го испланира и да го реализира. Да, ќе има, сигурно ќе има дефекти, можеби ќе има и во ветувањата некој дефект, можеби ќе има и дефекти во некоја стартна поставеност на политиката или тековно, но ВМРО ДПМНЕ има потенцијал да изнедри од себе интелектуални спремни кадри и да и менаџери во секоја од областите, така да. Дали ќе има проблеми? Да, ќе има проблеми. Дали ќе биде лесно? Не, нема да биде лесно. Но дали имаме конкурент? Немаме конкурент. Сега ќе треба да научиме дека самите, како политичка структура, како коалиција, како идна власт, ќе треба да научиме дека самите треба се надпреваруваме со себе. Ова е добро нема за вас, да биде... меѓутоа е поразително за државата. Така вие, кога ќе дека вие немате конкурент, тоа е страшно. Видете, но... Ако ги земете наназад да ги анализирате податоците во смисла на странски директни инвестиции, во смисла на бруто домашен производ, во смисла на намалување на невработеност, во смисла на финансиските текови, ликвидноста на македонската берза, ако сакате, во смисла на било кои податоци, железници, инвестиции и така натака, се неспоредливи. ВМРО ДПМНЕ не изгуби заради тоа, ВМРО ДПМНЕ изгуби заради други состојби кои што се јасни и сме ги коментирале. Јас никогаш не сум бегал од тоа да бидеме самокритични. Верувам дека ќе има капацитет. Ќе има проблеми, но ќе има капацитет. Па добро, ќе видиме. Горан Ковин. Кога сме кај овој дел, сакам да нешто добијаме, да не речем ексклузивно, веќе е тоа многу модерен збор, ексклузивно, но мислам дека никој друго нема објавено до сега, барем јас не видов пред емисијата го добив во извеште, на МММ, Меѓународниот монетарен фонд, да. Одобрил на владата 200 милиони евра. Многу интересен период пред избори, 200 милиони евра, кои што ќе се користат веднаш околу 160 милиони, 40 милиони ќе се користат од јануари натаму. И сега што е интересно во овој документ од МММ, вели треба да се подобрат многу работи, нели, многу сериозни критики се дава, но вели подобрување на деловно окружување и владење на правото. Точка. Значи, македонската влада добива оценка катастрофална сега и од МММ, по Европската комисија. Особено ќе биде важно да се намали неформалноста, но само преку воспостување на поефикасна управа за јавни приходи и помали бюрократски процедури. Внимавајте, овде директно се удира од МММ по управата за јавни приходи, за кои што ако прашате просечен член на СДСМ, ќе рече дека Сања Лукаревска прави феноменална работа. И внимавајте тука нешто што не е чуди никој, борбата против корупцијата. Вели, во однос на второто, тимот на МММ, во однос на корупцијата, тимот на МММ, целосно ја споделува загрижеността изразена од Европската комисија за неодамнешните измени направени во кривичниот законник. Втор, сериозен удар од влијателна важна меѓународна институција за македонската влада. Димовски, очекувавте ли дека владата ќе понесе некаква одговорност, дека некој некаде, некој директор, некој советник, некој вице-премиер, министер ќе рече, еве, јас сум виновен, имаме многу нули во извештајот и треба да дадам оставка како еден символ дека има некаква барем одговорност? Не, нема тоа да се случи. Јас, видете, поние неколку дена после извештајот на Европската унија, оние фрапантни зачудувачки изјави од Маричич, од Ковачевски, од Бујар Османи, во кои што се обидуваат после 7 години на власт да префрлат вина на опозицијата за некакво кочење на некакви закони, кои што никој не ги спомнува во Европскиот извештај. Во Европскиот извештај има точно за што се критикува Република Македонија. Тоа е ова што сега збориме сега, деловното обкружување, судството, корупцијата, јавните набавки, кривичниот законник, измените, злоупотребата на Европското знаменце. Првпат во историјата ВМРО ДПМНЕ како опозицијска партија е спомната дека блокира закони во собрание, така нешто.
мислам како да ви кажам, да после 7 години на власт воопшто да се осмелите да го кажете тоа, значи станува збор за луѓе кои што немаат веќе допир во реалноста. Они се под пресија на тоа дека надоаѓаат изборите, ќе се случат за неколку месеци од сега и едноставно не бираат начин како да се бранат. Она што е Горан поопасно во извештајот од ММФ, односно во тоа известување, го видов и јас пред да влезам во емисија, е дека ММФ почнува да дискутира за даноците, за ДДВ-то и за акцизите. Зошто? Заради тоа што ние се соочуваме како држава која што продуцира огромни буџети. Планот за буџетот за следната година е 5,5 милиарди, да. А остваруваме огромни дефицити во период кога каматните стапки на меѓународниот пазар на пари се огромни. Значи, ние сега имаме на меѓународниот пазар за пари, не може Република Македонија да најде пари за помала камата, веројатно од 6, 7, 8%. А за тие што не разбираат, дефицит. Мора да ги најдеме, затоа што нема каде. Република Македонија до септември месец оваа година имаше потрошено 700 милиони повеќе од колку што имаше собрано. Тие пари мора да се најдат од некаде или ќе ги најдеме од домашно задолжување, оние обврзници кои што ги промовира министерот за финанси, но и тие се по 5% камата, или ќе ги најде на меѓународниот пазар на пари, кај што ќе бидат 6-7%. Е, сега ММФ во овој истиот извештај погоре, она што Горан го читаше, почнува да отвара дискусии, да, окей, ММФ ќе им даде 200 милиони евра, но ќе почне да разговара со владата на Република Македонија за дополнително зголемување на одредени давачки. Што значи зголемување на давачки? Тоа значи намалување на можноста ние економски да функционираме. Така, ако заработувам 10.000 денари во месецот и ако државата до денеска ми зима 1.000 денари, од утре ако почнам ми зима 1.200 денари, тоа мултиплицирано не прави секој од нас посиромашни. Така. Иако оваа влада во минатите 6-7 години, мислам дека никој не направил досега, дешетици позиции на јавни давачки ги зголеми. Значи, акцизите се зголемени за нафтата, зголемени се одредени даноци, зголемено е ДДВ за многу категории на храна од 5 на 10%, давачки, патарини и така натака. Практично зафатот на државата од граѓаните е многу поголем сега отколку пред 5-6 години. А она што државата го пружи спрема граѓаните, услуги, јавни услуги, пасоши, катастар, администрација, сведителства за завршено основно образование или средно образование, учебници, сето тоа е драстично намалено. Значи, ние имаме зголемување на парите кои што се трошат од страна на државата, а намалување на квалитетот на услугите. Немаме изградба на капитални инвестиции никаква, иако да фиктивно тоа се води во ребалансите на буџетот, во буџетот, на терен не гледаме ништо. Во пракса не гледаме и ништо. И со ова исто така примерно ќе мора се соочи следната глава. Па видете, трошоците кои што ги има буџетот на Република Македонија во овој момент се огромни по основ на плати во јавна администрација, по основ на пензии, се практично голем дел од буџетот е насочен кон тоа. Ние дури ММФ во овие извештаи реагира и вели зголемувањето на платите создаваат инфлација во Република Македонија и ја намалуваат продуктивноста. Ние направивме изместување на пазарот на трудот. Значи, може да работите во администрација, да не работите практично, да бидете вработен во администрација, да взимате 40-50 илјади денари плата и нормално е да не сакате да бидете економски активен во друго поле. Имаме, веројатно, неколку илјади луѓе кои што фиктивно се на списоците на вработување во Министерство за политички систем или во други министерства кои исто така влијаат на пазарот на трудот и ги изместуваат сите работи. Практично, податоците за инфлација во регионот, ние сме најлоши. Ако ги погледнете минатите 2 години, тоа е плод на распуштената финансиска политика која што водеше оваа влада во минатиот период. Да. Меѓутоа, ако бидеме реални, власта, не само оваа влада, туку и претходната на Зоран Заев, имаше два столба на кои што се држеше. Едниот слепиот на кој што уште се држи, Европска унија, само како флоскула, а вториот беше ние ќе постигнеме минимална плата толку и толку,
просечна плата толку и толку, и се чинеше дека што и да се случи, колку и да е тоа економски нелогично, па дури и контрапродуктивно, политичкиот притисок беше таков што мораше да го направи. Апсолутно, ама тоа станува збор за очигледно економски неписмени луѓе, заради тоа што едно е да ги анализирате, да го анализирате стандардот на граѓаните низ призма на апсолутни бројки, друго е да го анализирате низ призма на релативни бројки. Ако со платата која што ја зима едно семејство денеска, може да купи помалку нафта, може да плати помалку струја, може да купи помалку леп, може да купи помалку сирење, без разлика дали номинално платата му се зголемила, сиромаштијата исто така му се зголемила. Заради тоа што со платата која што ја зимал пред 5 години можел да купи 100 кила сирење, со платата која што ја зима денеска може да купи 70 така, кила сирење. Иако е номинално поголема. Иако номинално е поголема, сметката трансакцијска која ќе чукне по раката ви изгледа поголема, практично тоа што можете да си го дозволите е многу помалку. Таквата неписмена економска политика продуцираше огромна инфлација во сегменти кои што се екзистенцијално потребни. Младо семејство, семејство на млад брачен пар во Скопје денеска да купи стамбен квадрат, тоа е веројатно треба невозможна мисија. Така, треба да. Бубрези да продаде, малку за да, и бубрези така, да продава, да. За да купи стан. Тоа не беше така. А од друга страна владата па ги укине оние субвенции кои што државата ги даваше со проектите за купи куќа, купи стан по 9-10 000. Така. И ние практично ние што создаваме на едно младо семејство, не му даваме услови никакви. Го молиме да си оди практично. Го молиме да си оди. И тоа е еден целосен систем на нефункционалност на да. На државата. Интересно е како пропагандата упорно инсистира дека таа политика се покажала успешно. Не. Ќе видиш од еве ви 500 евра стигна. Не, тоа е само видливо на телевизија, на социјални мрежи. Секој граѓанин дома, секое семејство дома знае колку може да си дозволи сега, колку можел да си дозволи пред 5 години. Па, со кого сакате сакал, разговарате, мора да прифати така, човек дека е со така, кого сакате избор. Разговарајте на крај на денот економијата. Значи, ние можеме да зборуваме за макроекономски индикатори, за фискална политика, за даночна политика и така дома... на... Но на крај на денот се сведува на тоа дали денеска, кога луѓето одат во маркет, мислат дали ќе купат едно кило месо или нема да купат. Така? Дали ќе купат сирење од 500 денари или ќе бараат некаде во некој од маркетите да најдат по 350, под заборавено сирење, на некој попуст, акција, да видиме кој од маркетиве неделава, на што има попуст, па тоа ќе го купиме последната недела, масло ќе купиме во друг маркет, на друг попуст. Па ќе... Основни, значи, станува збор за основни работи. Така да, номинално, може би платата е зголемена, но фактички вредноста на таа плата е дупло намалена. Така. Горан, имаш уште еден коментар на оваа тема или да сакам да променам тема? Имам уште еден коментар и сакам одговор. Димовски, во 2016 година, кога ВМРО ДПМНЕ бараше околу 230 милиони евра од Светската банка, тогаш ако не се лажам, тогаш првенците на СДСМ вршеа лобира, вршеа притисок врз Светската банка и други меѓународни институции кои што се бараа парите заради тоа што нели ќе биле потрошени на предизборни кампањи така натаму и така натаму. Иако во тој период државата имаше 7-8 сериозни инфраструктурни проекти и точно се знаеше каде одат парите. Сега не гледаме дека ВМРО мене се буни по светов за парите што ги зема СДСМ, а известно е дека голем дел од овие пари ќе бидат потрошени на предизборна кампања на владата. Горан, јас ќе те подсетам на уште поскандалозен момент на тој период, ако ти текнува, во тој период СДСМ на неколку наврати одеше со две тези. Прво, дека ќе девалвира денарот, и второ, дека ќе пропаднат банките. Сакаа да направат максимална дестабилизација на целиот економски сегмент, на целиот финансиски сегмент во државата, што беше многу кратно поопасно тоа што ти го кажа како пример. Затоа реков на почетокот на емисијата, тој злочест начин на кој што СДСМ дојде на власт остави длабоки последици и ќе остави длабоки последици во оваа ситуација. ВМРО-ДПМНЕ е да, иако некогаш на дел од граѓаните им изгледа дека не е доволно агресивно и не е доволно бомбастично во своите напади спрема власта,
До ден денеска јас присуствувам на многу средби, на многу состаноци во ВМРО ДПМНЕ, да секогаш се разговараш каков ефект тоа ќе предизвика на државата. ВМРО ДПМНЕ да може денеска да фрли бомба, да прати 10 писма до светските институции околу оваа состојба, но ВМРО ДПМНЕ свесно дека одговорноста за државата и средувањето на ваквите состојби за 6 месеци ќе дојде на маса кај кадрите од ВМРО ДПМНЕ. И затоа колку и да на граѓаните им изгледа тоа недоволно агресивно, е многу поодговорно. Знаете, лесно е да набилдате емоции, лесно е да земете знамења, да урлате, да викате, но мора да имате свест дека таквата состојба ќе мора да ја решавате вие. Да. Горан, во овој момент се исклучи, ќе го вклучиме повторно за кратко. Јас би влегол во нешто друго. Пред вчера, или завчера, госпогата Йотова, подпредседателката на Бугарија, даде прилично неуместни, се навиктавме на тие изјави, неуместни во кој што македонската нација нарече така наречена, се заклани повторно по стоти пат дека Европска Унија нема без Бугари во уставот. И се тоа беше во Скопје спикерот на бугарскиот парламент, така, кој што така ни порача. Интересно, не сакаше да дава изјави за македонските новинари, но порача тоа зашто дојде. Впрочем, дека без бугарите во уставот и сето тоа ништо не правиме. А во исто време пристигна една интересна информација која што јас ја видов на некој од сајтоите. Една од експертите во Европската Унија, во моментов не ми текнува како се вика, ќе проверам, соработничка на Европскиот парламент, значи се работи за госпогата Давеа Федерика Велк, акредитирана соработничка на Европскиот парламент и експерт за Балканот, проценува дека Македонија, јал-не-јал што велат во народот, заедно со Србија ќе влезе во Европската Унија прилика за 40 години. Нешто подобро стои, еве да кажам, Црна Гора, не зеки треба 38 години. Не. Прво треба да расчистиме една работа, треба ги погледнеме реално работите. Не смееме да бидеме сами жртва на општествената состојба која што сами ја создаваме во државата. Треба да бидеме свесни дека зачленувањето во Европската Унија ќе се случи во оној момент кога Европската Унија ќе има интерес да го направи тоа. Да, има критериуми кои што океј, треба да не доведа до одредена ситуација, но критериумите немаат пресудно значење заради тоа што видовме различни примери. Видовме така Бугарија, видовме Романија, видовме од друга страна Хрватска и така натака. И сега треба да сватиме дека Балканот како геостратешки интерес на Европската Унија постои во рамките на нивните предвидувања, но не во онолкава голема онолкав голем квантитет колку што ние би сакале. Тоа треба да го расчистиме. Зошто го зборам ова? Не да ширам некаков еудефетизам, туку напротив, да се соочиме со реалноста. Ние 20-тина години во Македонија живееме во една кампања создадена од сите нас. А кампањата беше во момент кој ќе влеземе во Европската Унија, све ќе се среди. Или дај побрзо да влеземе во Европската Унија, све да се среди, мислејќи дека ако влеземе во Европската Унија, дека наеднаш нас ќе ни се среди судството, нас ќе ни се среди економијата, ќе ни се среди хигиената на улиците и така натака. Не е така. Значи ние прво треба да ги средиме работите, па после да се надеваме дека ќе стане членка во Европската Унија. За мене така нема претешко за нашиот менталитет. За мене тоа е реалноста, сега кој е тешко, како да ви кажам. Така стоат работите. Но треба да сватиме дека целокупниот регион, иако нас не изгледа голем, Србија, Босна, Македонија, Црна Гора, да, Албанија, е помалку од 20 милиони. За Европа не е кој знае што. Тоа не е нешто големо за Европа. Од друга страна, ние економски зависиме од Европската Унија, сите држави тука. И една Србија која што се обидува да проектира некаква, може би, малце понезависна надворешна политика, 80-90% и нивната меѓународна трговска размена е со Европската Унија. Така да, овие држави немаат друг избор, не заради тоа што така политичарите одлучиле, туку заради тоа што така се економските, географските, индустријските поставености во целиот регион. Според моје мислење на сето она што го гледаме, за членувањето на овие држави во Европската Унија во овој момент, во смисла на полноправно членство, како што ние сами сме се лажиле минативе 20 години, не се гледа. Не ми постои на визорот дека ќе се случи.
Оне што ние како држава треба максимално да се обидеме да го направиме е да влеземе во оние во оној простор на економското функционирање на Европската унија, односно да добиеме статус на отворен пазар со Европската унија и она, нели, слобода на движење на работна сила, на стоки, на услуги, во смисла да ги користиме економските бенефити. И мислам дека одговорно ќе биде тоа да го направиме ден побрзо, заради тоа што нашето зачленување во Европската унија нема да зависи само од нас. Моето мислење, кое што е темелено на некакви впечатоци, информации, искуство долгогодишно наназад, е дека нема да се случи нити Србија, нити Црна Гора сама да влезе во Европската унија. Нема се случи нити Македонија да ги има најдобрите реформи во следните 5 години сама да влезе во Европската унија. Што ќе биде пакет? Целиот овој регион во ист момент ќе се интегрира во Европската унија. Она што го прашавте и што го искоментиравте околу Јотова во Бугарија, таа пошто и за да провоцира, стварно дадена е таква улога, ние, иако за жал непријатна на назад, може би 20, 30, 40 години, може би како последица на Југославија, понекогаш сака сме имале однос према Бугарија на малку навредлив, помаловажувачки однос, сепак Бугарија е држава која што е 150 години стара, која што има свои изградени институции, Министерство за надворешни работи, стратешки комисии во тоа министерство. Знаат така, што сакаат. Знаат што сакаат и знаат како да го постигнат тоа. Значи, тој аспект не треба да мислиме дека случајно Јотова се нашла на таа функција и дека случајно она баш ги дава тие изјави. На крај на криштата, ако сакате во прагматична смисла го сведеме тоа, Јотова секогаш треба да не плаши за да се појави некој Кирил Петков кој што ќе мислиме дека кој знае колку е либерален, а всушност е истата политика која што не ја утврдуваат политичарите, туку ја утврдуваат стратешките комисии кои што тие ги имаат во клучните институции во Министерството за надворешни работи. Само улогите се менуваат. Да. Ова феноменално го објаснивте. Е сега околу делот со влезот во економскиот простор. Сватиме малку наназад. Едниот проблем е што општеството може да биде разочарано. Затоа што долги години му беше ветувано полноправно членство во она потполна смисла, како нас тоа да е многу значено дека ние заедно со Германија ќе можеме да гласаме, не знам, за работи кои што се отклучно. Во таа ситуација би имале 8 евро пратеници и може би 1 евро комесар кој што нема да одлучува за ништо. За ништо. Меѓутоа, на обштеството му беше тоа ветувано многу долги времења. На обштеството тоа му го ветуваа политичари кои што не знаеа да работат. Не разбирате? Као, ајде сега да запнеме да станеме членка на Европската. Тука малце се злоупотребува психолошки момент на наследство на меморијата од Југославија. Ние во Југославија бевме дел, имаше друг кој да мисли во Белград, индустриализација, така изградба да. И така. На така и ние, тука се занимававме со ситни работи. И тука беше злоупотребена таа една психолошка состојба, може би на постарите генерации, во кој што моделот на Југославија, во кој што нашите родители имаат некакво добро сеќавање, бар во делот на економската функционалност на таа Држава, индустриализација, инфраструктура и така натака. Сакавме да го заменим, односно некој го замени свесно со моделот на Европската унија, одземајќи ни нас храброста, желбата, мотивираноста како нација, како општество да се бориме сами да постигнеме резултати. На крај на криштата површни се тие гледања. Ние имаме држави во Европската унија кои што влегуваат меѓу себе во трговски војни, во политички војни, во војни за заштита на иновациите за да бидат конкурентни спрема другите. Клучното прашање е нашата нација, нашата држава, во што е конкурентна во овој момент? Дали произведуваме? Така, пред 10 години ќе речевме произведуваме храна. Денес не произведуваме храна. Ние увезуваме апсолутно. Минатата година над 950 милиони евра сме потрошиле за увоз на храна. Ние не произведуваме патлиџан, ние не произведуваме пиперк. Ако ги видите анализите од државните органи, ќе видите дека оваа година ние се хранефме со албански земјоделски производи. Албански мислам на од Република Албанија, да не зборуваме проблемот кој што го има со производство на пилешко месо. Проблемот кој што формално се водиме за земјоделска земја која што сме конкурентни? Дали сме конкурентни во индустрија? Дали сме конкурентни во наука? Дали иновации, сме било што? Во иновации, дали сме конкурентни во инфраструктура? Видете, Бугарија ни направи паралелни коридори. Ние до пред 3 години целиот транспорт спрема Турција се случуваше по Вардарска долина, односно по автопатот. Ке застане камион, такси, шофер,
луѓе ќе купат и така натака. И сега не постои тоа. Веќе турски камиони и турски, оние германски не турци, так, летно време веќе ги немате во Македонија заради тоа што Бугарија направи паралелен систем. Бугарија истото сака да ни го направи за поврзувањето што Грција да не оди преку Македонија, туку да оди по долината на Струма. Со железница, со автопати и така натака. Ние испаѓаме од конкуренција и во таа смисла. И тоа и како ќе се носиме со тоа е клучното прашање, Димитри? Како ќе се носиме ние со одговорни луѓе и со сериозни луѓе кои што ги прво ги гледаат овие работи. Вие денеска ги да седнете, антиципираат однапред па прават план. Ја не сакам, јас многу внимавам, никогаш во животот не сум сакал да давам лични карактеристики за ниту еден политичар, но не можете вие да дадете држава да водат министри кои што благе везе немаат од ништо од тоа што го зборим. Значи, не може да дадете министри да бидат луѓе кои што не знаат како функционираат овие конкурентни битки. Еве, Чеврени Галиште, доаѓа време за вести, за жал, меѓутоа Чеврени Галиште, сите експерти велат дека воопшто не е мудро да им се даде на грците, затоа што ќе можат и водата да упори, и се до тоа, меѓутоа денес кога владата велат, тоа ќе биде најдобриот проект што било кога сме го направили. Видете, јас имам друго прашање. Не сум експерт за таа тема, но се обидувам логично да размислувам. Парите кои што ќе ги потрошиме за Бехтел и Енка, каде што нема да имаме таков поврат на финанси, зошто не ги потрошивме за брана? Самите што ќе ја направиме. Самите што ќе ја направиме, па парите кои што ќе дојдат од производството на струја како додадена вредност, да ги вложиме, значи, да ги вложиме во пат. За пат, така? Значи, тоа е исто, така, тоа е исто како дома сега да купувате, да ставате уметнички слики, а немате леб да јадете. Значи, тука јас не сваќам логиката. Меѓутоа никој не се обидува ни да ни ја објасни. Во овој момент морам да побарам да се вклучат вестите, 20 часот и 30 минути е, а потоа продолжуваме со разговорот со Илија Димовски. Заедно ги последивме вестите, а сега продолжуваме со вториот дел од разговорот со Илија Димовски. Горан, во два наврата го губиме, сега веднаш ќе му дадам шанса да прокоментира или да постави прашање по избор, Горан. Па една комбинација, предходно зборувавме за системски слабости на македонското правосудство, на економијата, на лошата поставеност, на администрацијата, на политиката, на владата, така натаму. Другите земји се занимаваат со дигитализација, се занимаваат со технологии нови, се занимаваат со полеснување на живот на граѓаните. Ние овде Димовски се занимаваме со ситни дневно политички партиски интереси. Добро рековте, преска ВМРО-ДПМНЕ нема да ја кодоши владата за тоа што зема нови 200 милиони евра, разбраме вечер во Меѓународниот монетарен фонд. Ние овде се занимаваме со, ајде да не кажам рекла казала, српска една изрека, меѓутоа прилика така. Ко читав денеска Бујар Османи, министер за надворешни работи на Македонија, кој што на некој начин се закани, мислам дека тој така го постави тоа, дека доколку опозицијата не гласа за уставните измени, тој или веројатно на владата мислеше, или може би Дуј, не сум сигурен, ќе почне со име и со презиме да ги именува тие што биле против европскиот пат на Македонија, против влезот во Европската Унија. Да видам искрен, не знам ли ја видов таа изјава, малку ме вчудоневиде заради тоа што со тоа практично во ситуација кога 80% од македонците, еве да речам, се против промена на уставот по бугарски диктат, тој практично ќе ги прави херои тие кои што го исполнуваат барањето и очекувањето на гласачите. Значи, тоа само ќе предизвика поларизација. Таа изјава е плод на нервоза од доаѓање на избори. А доколку објективно се прави список кој наштетил на нашиот пат кон Европската Унија, на тој список веројатно први треба да бидат представниците токму на оваа власт. Кога на Бујар Османи му се кажуваше пред година и пол дека прифаќањето на францускиот предлог ќе значи одложување на нашето пристапување кон Европската Унија, тој не убедуваше поинако. Ја поминаа година и пол и се гледа дека одложувањето е еклатантно и евидентно. Ако ги гледате извештаите и резултатите наназад од 2011 година, навака она нумеризација која што е направена околу оценките, ние сме имале просечни оценки 2.52, 2.53 во периодот на лошиот режим кој што беше
против Европската унија, сега оценката просечна е падната на 1.50, 1.57, не 1.52, не ме држете за збор. Значи во секој сегмент и во водењето на меѓународната политика, покрај тоа што се направија драстични одстапки од националните интереси на македонскиот народ, ние немаме никаков ефект од тоа. Се направиа одстапките, се влоши состојбата во државата, се поларизираше, ако сакате и меѓуетнички се загрозија односите помеѓу македонците и албанците како плот на тој процес. Од друга страна, институциите беа уништени, дерогирани, системот нема доверба од никого, ни од домашната јавност, ни од меѓународната јавност. Сете го прочитавте делот од ММФ, го прочитавме неколку пати во минативе денови делот од Европската унија. Практично најголеми кочничари на европеизирањето на Македонија во овој момент имаат име и презиме. Тоа е Димитар Ковачевски, тоа е Бујар Османи, Артан Груби, Бојан Маричич, Стео Пендаровски. Практично нивната политика и во однос на надворешните односи и во однос на функционирањето на државата ја однесе Македонија подалеку од Европската унија, дури и од она што велат оди најлошите времења на режимот. Тогаш бевме во подобра состојба од тоа што сме сега. Добро, овдека се поставува едно за мене логично прашање. Ако политиката на одстапки не даде резултат затоа што заедно со нив не одеа реформи, може ли политика на квалитетни реформи, на кој што би се нафатила една власт, без одстапки да даде резултат? Мислам дека може, но треба во тој контекст да ги наблюдуваме состојбите кои што ќе се случуваат геостратешки. Ние треба да гледаме состојбата во која динамика Европската унија ќе го смени својот однос кон проширувањето, заради тоа што сега измешаните пораки кои што ги добиваме од Европската унија за проширување или против проширување се плот на тоа што кор членките на Европската унија генерално се против за членување на нови членки без претходно да се направат сериозни реформи во одлучувањето внатре во Европската унија. Тие реформи нема да започнат порано од јуни-јули месец следната година. Значи треба да поминат изборите за Европскиот парламент, па дури после тоа ќе се влезе во подлабока дебат. До тогаш нема да има никакво придвижување. Сето тоа што го гледаме, некакво доделување на кандидатски предлози за доделување кандидатски статус на Грузија, на Украина, сето тоа е куку да се одржи темата. Односно е PR, е маркетинг. Улогата на Америка е многу попозитивна во таа смисла. Таа е таа која што притиска повеќе овој регион да влезе како дел од Европската унија, но самите членки на Европската унија ја немаат таа енергија. Треба да ги видиме состојбите како ќе се развива војната во Украина. Треба да видиме како ќе се создава новата поставеност на одбранбените односи во Европа и во кој момент ние ќе биде неопходно да станеме членки на Европската унија. А во тој момент овие недоразбирања кои што се внатрешни во Босна, се помеѓу Косово и Србија, помеѓу Албанија и Грција, кои што сме го најавиле тука, да. Така, нели многу не плашеа дека ќе има декаплинг. Јас сум бил еден од ретките луѓе кои што сум зборел дека нема да има декаплинг, нема да има одвојување. Да. Така, нема да има одвојување помеѓу Македонија и Албанија во процесот на зачленување. Нашиот однос со Бугарија во еден момент на геостратешка одлука нема да бидат воопшто битни, туку ќе се оди на нивно намалување на нивното значење во одлучувањето на тие одлуки. Така да, јас мислам дека ние треба да ги сториме сите напори кои што можеме да ги правиме во иднина, да најдеме разбирање со Бугарија од аспект на тоа дека и да постои и да не постои патеката кон ЕУ, и да постои и да не постои ЕУ, ако сакате да драматизирам, ние со Бугарија секогаш ќе бидеме соседи, така? Тоа нема бидење, ние да. Мора да најдеме некој друг принцип, друга платформа на разбирање со Бугарија, од аспект дека ние е необходно да имаме добри односи со соседите. Но тоа треба да биде на други правила, а не на овие правила на уцена и на притисок кој што ни се случува. Дали во тој однос ние ќе извадиме нова филозофија на односот со Бугарија? Зборам како држава, не зборам како политички партии. Дали ќе искористиме наши релации со други држави во смисла на балансирање на влогот кој што го имаме ние и Бугарија во тој однос? Дали ќе го чекаме моментот на геостратешка одлука дека овој регион по секоја цена мора да влезе во Европската унија? Тоа е прашање на стратегии кои што треба да ги прават сериозни институции, кои што сега во овој момент, за жал, ги немаме. Во секој случај, за нас е добро да покажеме спремност и да покажеме цврстина каква што ја покажуваме до овој момент, дека веќе
одстапки по однос на национални, идентитетски, културолошки прашања нема да се случуваат. Едноставно, и нашите партнери кои што се обидуваат да помогнат, ќе ги доведеме во ситуација да разберат, а и мислам дека се таму, дојдени во таа ситуација, дека мора да се бара друга патека. Да постоеше минимална можност да се прекрши волјата на граѓаните по однос на ова прашање, верувајте дека ќе се случеше. Така е, меѓутоа, зошто Лигумина се збунети, зошто и натаму пораките што доаѓаат формално барем од Брисел и од другите центри во Европската Унија, повторно се на онаа линија сега му е мајката, уставните видете, измени... Видете, јас сум растеретен од тоа што еве, мојот настап секогаш се базира на индивидуално гледање. Не носа формална одговорност ни спрема државна институција, ни спрема политичка партија. Но верувајте дека постојат во неколку европски држави државни секретари кои што се занимаваат со Балканот, кои што се сретни, што постои проблем помеѓу нас и Бугарија. Зошто? Заради тоа што оправдувањето на бавниот процес на зачленување на целиот регион или на Македонија кон Европската Унија, сега не е заради тоа што некоја од тие држави донела таква одлука да ги забави тие процеси, туку секогаш ќе биде прстот вперен спрема нас и спрема Бугарија. Решете го проблемот, па ќе видим. Значи, треба реално да ги соочуваме работите. Ние имаме проблем со намалената желба. Видете, значи, во Австрија водечка партија на анкетите е антиевропската народна партија, ФПО, како се вика. Во Германија втора партија на анкетите е АФД. Во Шпанија се случуваат огромни ломови сега околу составувањето на владата и протестите. Во Шведска, во Финска, каде се случија за прв пат крајната десница влезе во власта. Словачка, имаме премиер кој што е прилично насочен, различно од мейнстримот кој што се случува. Единствена различен пример е промената на власта која што се случи во Полска. Но генералниот тек на состојбите во Европската Унија, дури ако сакате и низ изјавите неколку години наназад на Макрон и неколку месеци наназад на Шолц, он е понов на оваа тема, се дека реформи Европската Унија мора да има. Пред да донесе било каква одлука. Ако е така, ние не можеме да бидеме будали и да правиме одстапки кои што нема да бидат валоризирани. Прво, не ги правиме заради тоа што мислиме дека е неправедно. Второ, и да ги направиме, нема да бидат валоризирани. Од тој аспект, мислам дека следната влада, да, треба да направи све што може, да ги подобри односите, макар на билатерално ниво со Бугарија. Нас ни треба трговска размена, нас ни треба размена на знаење со Бугарија, нас ни треба економија, нас ни требаат меѓусебни инвестиции, нас ни требаат нови гранични премини со Бугарија, нас ни треба Бугарија, ние да ја каниме во било која регионална иницијатива. Ние не треба да прифатиме понатака и било какви екскурзии како на Отворен Балкан, во кои што Бугарија и Грција нема да бидат дел заради наши стратешки интереси, наше приклучување на проблемите помеѓу Србија и Албанија, како што го видовме со таа зелена политика за Отворен Балкан, никогаш не треба да се случи без притоа да ги имаме и Грција и Бугарија во било каква регионална форма. Значи, јас немам дилема околу тоа прашање, но едноставно политичките потези треба да се влечат во адекватен момент и да разбереме дека ништо не, значи, нити едни два месеци, три месеци, шест месеци не се повредни од тоа како ве гледаат другите. Ако другите ве гледаат дека сте држава која што продуцирате огромни дефицити, ако ве гледаат како држава која што има корупција и криминал, ако ве гледаат како држава која што целиот балкански криминален, целата балканска криминална багра доби пасоши, ако ве гледаат како држава во која што политичарите крадат, ако ве гледаат држава во која што повеќе нема железница, ако ве гледаат како држава во која што, не знам, милиони скандали кои што ни се случија овие 5-6 години, ти и кога разговараат со вас, во себе, внатре, имаат поглед на подценување, заради тоа што им го презентирате, вие ги лажете. Не чини, да. Така, меѓутоа, сега имаме, и бидејќи сме, полека доаѓаме до крајот на емисијата, за жал во случајов, морам да признам, влегуваме практично во предизборна кампања. Ова што вие вака го објаснивте, морам да признам, многу елоквентно и логично ми делува на мене, гледачите сами ќе се согласат дали е така или не, е едниот аспект, а другиот аспект е оној кој што си сега на изборите, верувам дека ќе претендира дека ако сега не се случи, ние ќе се најдеме во ситуација да пропаднеме како држава,
да се зголемуваат меѓуетничките тензии, да не знам, да станеме изолираме и да пропаѓаме и така натаму. Не, не, тоа ќе биде кампањата на СДСМ и на ДУИ, несомнено, но тоа ќе биде апсолутно неуспешна кампања заради тоа што не само прво нема дилема кај ниту една сериозна политичка структура во Република Македонија каде е стратешкиот правец на Република Македонија. Набедување по основ на тоа не е возможно заради тоа што е нелогично. На крај на криштата апликацијата за членство во Европската унија поднесе влада на ВМРО ДПМНЕ. Првиот позитивен извештај, првата препорака за членство во Европската унија се случи во време на ВМРО ДПМНЕ. Визната либерализација, односно можноста кога сакаме да отидеме Германија, Швајцарија, Знам дека е тоа така, Дибовски, но меѓутоа ќе се инсистира на оваа приказна. Не, нека се инсистира, тоа ќе биде бесполезна приказна. На крај на криштата нема да се поделиме на европејци и антиевропејци заради тоа што самата Европска унија во извештајот пред една недела каже дека оваа влада е антиевропска. Зошто? Заради тоа што сега е 10 пати полоши извештај создава Европската унија во споредба со најлошите извештаи во така нареченото време на така наречениот режим. Така да тоа е не така ќе одат, се согласувам со вашата проценка, со таа кампања ќе одат, но тоа нема да им промени, да не додаваме тука скандали, афери и така натаму. Тоа нема ништо да промени во расположението кај граѓани. На крај на криштат и оние граѓани кои што чувствуваат некаква неправда заради односот на дел од западните држави спрема нас, притисоците ненормални кои што ги доживеавме со преспански договор, притисоците со имплементација на Охридски рамковен договор, случајот со сите се свесни дека е рационално, ние економски, географски, стратешки, културолошки, таму припаѓаме, значи, нема што. Дури и тие кои што најмногу чувствуваат омраза заради неправдата која што ни беше направена овие 30 години, се свесни за тоа. И така да апсолутно нека терат со таа кампања, таа кампања ќе им намали неколку пратеници во финалните резултати. Но ќе преживееме, Горан, сосема сме на крај емисијата, треба да соопштиш нешто. Да, продолжуваме со нови барања за демант кои што не пристигна денеска од скупно 6 луѓе во врска со емисијата објавена минатиот четврток со просветниот инспектор Ѓорги Илиевски. Вчера објавивме демант од Никола Поповски, директор на Универзитетот за мир на Обединети нации во Белград, Република Србија, Европски центар за мир и развој. Така се викова образовна институција. Во денешниот демант, значи реков, вкупно 6 луѓе го испраќаат во различни дописи. И се вели на ден 9.11.2023 година на ваша телевизија беше имитуване емисијата Заспи ако можеш на тема хаосот во македонското образование произведува хаос во општеството, каде во својство на гостин беше покането и присутно лицето Ѓорги Илиевски, виш просветен инспектор во пензија. Во текот на емисијата ве искажени неточни податоци, изнесени невистинити факти кои се насочени кон пронешни студенти, а сега магистри и доктори на наука на Европскиот центар за мир и развој при Универзитетот за мир во Обединетите нации во Белград, Република Србија, кои поседуваат законски нострифицирани дипломи во основа на решение издадени од страна на Министерството за образование и наука, ако испротивно на одредбите на законот за заштита на лични податоци беа наведени со име и презиме од страна на новинарот Горан Мамировски, односно јас. И тука се наведува дека во 16-та минута сум кажал дека практично одите во Србија пред неколку години, давате 10, 12, 15 хиляди евра и тие за половина час ја куцаат дипломата и ја дават и вие се доктор на науки. Потоа се кажува дека 3 минути подоцна во контекстот, така заклучиле луѓето, читам список, официален список од Министерството за образование, каде што ги има имињата на овие луѓе и па не може да го читам целото, прилично е долго, но тие тврдат дека нивните дипломи се биле предмет на нострификација од страна на нашето министерство, што не е спорно. И во самата емисија тоа си е кажано, нострификацијата си поминала, прашањето е во позадината. Но според нив, овие наводи сочат елементи и навред за клевета, бидејќи се невистините, а од друга страна со тенденција целосно омаловажување и така натаму, и така натаму, и така натаму. И за нас, бидејќи тука нема ниту намера за клевета, ниту има клевета, ниту навреда, нам не е проблем да им се извиниме на овие луѓе. Со тоа што нема да ги кажам овие имиња, кои што се обратија до нас со демант, заради тоа што не ви сакам да влезам повторно во замка, да бидеме повторно обвинети за клевета, заради тоа што морам да го кажам во емисијата ова,
веќе се водат одредени предистражни или истражни постапки, не можам ни да кажам многу детали околу овој случај, и не би сакал да некој од овие лица, доколку се дел од истражни постапки, повторно се најдат навредени дека биле кажени на телевизија, дека се дел од некаква процедура. Значи да кажам само дека представки за ова работа има и во јавното обвинителство, има и во МВР, реков, одредени луѓе истражуваат, и ќе треба да се консултирам јас со мојот адвокат дали да ги кажам овие луѓе, утре ќе ги контактирам и самите луѓе за да кажат дали да ги објавиме нивните имиња дека тврдат дека биле навредени, наклеветени, нешто што не е согласно законот и не е ништо спорно, ние, како што реков, не ни е проблем, и ако некогаш наш гост или ние ако сгрешиме може да се извиниме, и тоа во оваа ситуација навистина нема простор за било каква негативна реакција, би рекол, од луѓето кои што јас лично сум ги споменал, сум ги прочитал, особено што се работи за јавен интерес, се работи за јавен документ изаден од Министерството за образование. Ева за сега нека ви толку од мене. Ти благодарам, Горан. Ја завршуваме тука емисијата Драган прилично интересна. Да, ти благодарам, Горан. Само една блиц информација и можеби коментар од Димовски. Можеби сакал, не сакајки, ќе овозможиме состанок на Лавров и на Блинкен во Скопје. Да, на самитот на ОПСЕ во Скопје, Блинкен наводно е потврдил своето присуство, а за Лавров, како што разбрав, се прават напори да се овозможи да влезе на македонска територија, да го искористи македонскиот воздушен простор, ако дозволат и соседите да помине рускиот авион преку нив, и буквално може да се случи да се сретнат, што ќе биде така интересна ситуација. Очигледно е дека оди кон намалување на тензиите кои што постоеа пролетта и минатата година. Пролетта оваа година и минатата година. Тоа се гледа и со односот кој што го имаат во врска со проблемот Израел-Палестина. Тоа се гледа околу состојбите во Украина, каде што веќе некако се загушуваат и информациите и се пласираат информации за притисок врз украинската власт за некаков договор со Русија, веројатно задните канали на комуникација на помеѓу големите светски држави никогаш не прекинале, но мислам дека следните 12-18 месеци ќе одиме кон полека слетување на таа конфликтност која што навистина беше и опасна во минатото. Така да ако се случи нешто такво во Скопје, добро е да се случи. Добро е. Магари не закајки, Илија Димовски, благодариме за вечера што го поканата. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечера, е повторно помина полнок, 12 часот и 3 минути, во 15 часот е репризното издание на оваа емисија, јас си Горан ке ви сејаме утре повторно во 2 часот и 30 минути, гостин според неја таки ни биде новинарот Саша Димовски. Пријатно.